да наричат не вежбаме ние. Шо стори, бе? Я дойса в селицата. Дойса. Да не речат ние не вежбаме. Ева, най-малце снимай ме. Ще бъдам. Ебе. Ете так. Че... По-мало, е? Ете така. Се е у филма клип. Селфи. Оп, селфи клипче. Пак ќе се вратиме во живо. Еве ги младите таленти. Еве сноубордери имаме. Овде идат најспособни и најпознати. Пинг-понг, здраво.